Кривични граѓански прекршочни 3292 предмети биле застарени само во периодот од 2018 до 2020 година. Ја добивме токму оваа официјална статистика која што потврдува и го потврдува извештајот на Transparency дека токму нашиот пат во овој период не е во други области, туку е во делот на судството и во делот на владењето на правото. Причината за застарувањето ќе треба да ја покаже деталната анализа која е најавена. Правдата мора да е достижна и тоа е вредност, стандард и на таа работа сме целосно посветени. Николовски вели дека опозицијата три години се бори против правдата и законите, но не мислат дека и од ВМРО ДПМН е. Оттаму велат за историски најлошото рангирање според индексот на корупција, треба да одговара токму вице-премиерот задолжен за борба со корупција. Потребни се оставки. Најправиниот така наречениот вице-премиер за борба против корупцијата Љупчо Николовски и министерот за правда Бојан Маречки. Затоа што не само што не се изборија со корупцијата, туку истата е засилена. Токму затоа ВМРО-ДПМН ќе поднесе интерпелација во собранието за Љупчо Николовски и за Бојан Маречки. Оставки веднаш, одговорност веднаш. Минатата недела судски совет разреши и судија која најверојатно вршела злоупотреба врз АКМИ системот. Во 2020 година за утврдување на одговорност поднесени биле барања за 107 судии. Проблемот со корупција во Македонија е дел од акцискиот план 21, во кој владата најави дека ќе бидат воспоставени, синхронизирани и единствен кол центар за пријавување на корупција и следење на постапките во институциите. Но, од друга страна, повеќе од една година во Собранието никако да се донесе Националната стратегија за борба против корупција и спречување на судири на интереси, која Антикорупцијската комисија ја изработи заедно со неколку институции. Постолувањето на вице-премиерот не може да реши работата од еднашка. Новиот состав на ДКСК не може да реши ни колку работи откривме, колку системски слабости откривме, еден куп. Меѓутоа, тие понатаму треба да се проследат, да се отстранат како слабости. А за тоа треба веќе тука повторно политичка волја, државата, министерствата да направат промена во соодветните закони за да не постојат такви системски слабости. Северна Македонија е најлошо рангирана досега на индексот за корупција на Transparency International со пат од 5 места на 111 место во друштво со Босна и Херцеговина, Панама, Монголија. Земјава заедно со Босна се на дното во регионот според перцепцијата за корупција.